Централен дневник на К1. Македонија тагува по 8 полициски службеници, кои во акцијата за разбивање на терористичката група во Куманово ги загубија своите животи. Председателот Иванов со јасна порака: нема да дозволиме ескалирање на тензиите. Двајца од повредените полицајци се очекува денеска да бидат пуштени на домашно лекување. 30-дневен притвор за приведените терористи. Македонија загуби 8 на херои: Жарко Кузмановски, Сашо Самуиловски, Ненад Серафимовски, Исмеедин Османи, Бобан Ивановиќ, Горан Илиевски, Љубиша Арангеловиќ, Горан Стоименовиќ, се 8 бранители кои го дадоа животот за Македонија. Слава им! По дводневните престрелки денеска е мирно во Кумановската дива населба. Скршени автомобили, локви крв, руинирани домаќинства и пеплосани куќи. Вооружената акција Викендов си го зема својот данок. Локалните жители се вратија во своите домови. Прилог на колешката Кристина Краљевска од регионалната К3 телевизија. Мирно во Кумановската населба Диво населје под дводневните судри меѓу полицијата и вооружените групи. По пукотниците и надлетувањата со хеликоптери Викендов, локалното население се врати во своите домови по 30-часовната престрелка. Вознемирени и искршени од болка, жителите ги пречекаа пеплосани куќи и руинирани домаќинства. Домот на 7-членото семејство Едини е целосно уништен. Последните 2 дена ги минале кај неговите роднини. Ноќта за среќа ја минавме, бидејќи не беме тука, тоа е најбитно за нас, за мојава фамилија. Иначе лошо многу сме били во близина тука 2-300 метри. Тоа е тоа. Тука се кријат терористите или Појма немам, нити сум видел, нити тоа најискрено ви кажувам. Не сме виделе ништо, ни пред тоа, ни тоа ноќ, ништо, само шушкање. Апсолутно ништо не сме виделе, сигурно. а сега не се плашите за вашата безбедност? Сега што ќе се плашам, тоа е. Тоа е се, куќа ипак имаш емоции, имаш тоа да видиш, бар да го извадиш тоа, да викаме. Имам, јас сум иначе татко на 5 деца. Моментално се кај баба ми во една соба тука. Тоа е тоа. А следните денови тука ќе ги минете или кај? Моментално ја би ги минал уште денеска, ако сакате да снимите да видите дали има можете да се живее тука, нема шанси. Зеленото пазарче кое се наоѓа во Диво населје денеска беше отворено. Локалите работеа нормално, а сообраќајниот метеж се одвиваше непречено, како и воопшто Викендов да немало вооружена престрелка. Граѓаните со полни кеси брзаа на кај дома. Велат дека се чувствуваат безбедно и дека никогаш немало никакви меѓуетнички тензии во Куманово, посебно во овој дел од градот. Ја живеам во оваа населба од 63 година. Меѓуетнички конфликти не е имало. Значи, албанци, ромици, живееме добро. Уништени се најмалку 7-8 куќи. Тој више не може да се сети. Тој може да ви каже. Имате ли струја? Јучера немаме од негде 6,5 до 5. Се вративте ли вие дома? Ја не сум не искачал од тама. Јас живеам супротно до место, многу подалеку од збивањата што се случува. Меѓутоа непријатно се чувствува, сигурно. Како и останатите граѓани на Куманово. Се чувствувате ли безбедно и покрај? Сега? Да. Само
жалостно за многуте жртви. Не се чувствувам. Ето зашто видиш и кое време. Ноќта не сме били тука, али преко ден до 5:20, значи цела фамилија дома сме били. Се види како сме минали. Дали види дека све е изгорено, све има луѓи малтретирано, има луѓи и тепано и све. По улицата Перо Ивановски, на која се воделе најголемите престрелки, имаше остатоци од оружје, скршени автомобили и локви крв. Редици од љубопитни граѓани денеска можеа да се забележат по улиците како наблюдуваат што се случувало викендово на селбата, која се наоѓа на половина километар од центарот на градот. Меѓу себе коментираа дека може би ги препознали и некои од уапсените, но не сакаат тоа да го споделат пред камера. Со превземената акција во Куманово, полицијата имаше за цел да спречи цивилни жртви, рече председателот Ѓорѓе Иванов. Заради ова беа претрпени човечки и материјални загуби. Нема да дозволиме ескалирање на тензиите, порача Иванов и повика на обединување околу највисоките цели. Со преземената акција во Куманово, полицијата имаше за цел да спречи цивилни жртви. Заради ова беа претрпени човечки и материјални загуби. Групата која изврши напад на дивље населје во Куманово нема никаква поддршка ниту во Република Македонија, ниту во регионот, рече во своето обраќање председателот Ѓорѓе Иванов непосредно по завршувањето на седницата на Советот за безбедност. Спречена е намерата за координирани терористички напади на различни локации во државата, кои имаа за цел предизвикување сериозна дестабилизација, хаос и страх. Групата била сочината од екстремно криминални поединци со исклучително големо искуство и вештини. Токму заради тоа, акцијата била со толкав обем за нивно неутрализирање, додава Иванов. За оваа група во почетокот на 2015 година писметно ги информиравме 17 партнерски служби на земјите од Европската Унија и НАТО, како и земјите во регионот. Можам да констатирам дека размената на информации со цел да се изврши превенција на намерите на групата не даде резултат. Ѓорѓе Иванов потенцира дека нема да се дозволи ескалирање на тензиите. Правиме се што е потребно за да не дојде до дестабилизација на државата и нарушување на меѓуетничките односи. Политичкиот диалог во земјава предолго го нема. Крајно време е лидерите на политичките партии да почнат да разговараат и да барат решение за политичката криза. Иванов порача мора да се надминат теснопартиските интереси, да се обединиме околу највисоките цели, стабилна, просперитетна, европска и евроатланска Македонија. За оваа цел неопходно е да престанат личните и партиските конфронтации. Повредените полицајци кои се на болничко лекување на клиника и во општата болница во Скопје се во стабилна здравствена состојба, информираат од Министерството за здравство. На домашно лекување се очекува да бидат пуштени двајца од повредените припадници на полициските сили. Министерството за здравство во врска со здравствената состојба на хоспитализираните припадници на безбедносните сили на Република Македонија информира дека на хируршките клиники во Скопје во моментов се згрижени 20 пациенти и сите се во стабилна здравствена состојба. Во градската општа болница 8 септември се згрижени 9 припадници на безбедносните сили на Република Македонија. Сите се во добра здравствена состојба и се очекува во текот на денот најмалку 20 пациенти да бидат пуштени на домашно лекување. Министерот за здравство Никола Тодоров денеска беше во Куманово каде ги посети општата болница и службата за итна медицинска помош при здравствениот дом. Министерот се сретна со докторите, медицинските сестри и останатиот персонал кој беше ангажиран за време на настаните изминативе 2 дена. На средбата министерот беше детално запознаен со постапувањето на медицинските тимови околу третманот на повредените лица. Воедно министерот лично упати до медицинските тимови за навремената реакција по жртвуваноста, максималните заложби за укажување помош на повредените, како и покажаната професионалност и стручност. Во рамки на посетата на Куманово, министерот Тодоров се потпише во отворената книга на жалост и се сретна со локалното население, придружуван од пратеникот Зоран Ѓоргиевски.
30 дена притвор за 30 лица под основано сомнение за сторено кривично дело, терористичко згрозување на уставниот поредок и безбедност, здружување заради непријателска дејност и недозволено тргување со оружје. Од увидот на местото на настанот прибрани се докази за понатамошната истражна постапка, а ќе биде извршена обдукција на сите починати лица, стои во соопштението на јавното обвинителство. По предлог на основното јавно обвинителство Скопје, на 30 лица им е изречена мерка притвор во трајање од 30 дена, под сомнение за организиран криминал и корупција за терористичкиот напад во Куманово. Станува збор за 18 лица државјани на Косово, 2 лица државјани на Република Македонија со привремен престој во Косово, 9 лица државјани на Република Македонија и 1 лице албански државјанин со престој во Германија. Повеќето од нив се произнеле дека во Република Македонија се влезени по илегален пат. Станува збор за една од најопасните терористички групи кои беа закана за целиот регион и која изминативе години беше инволвирана во бројни напади, а незините членови беа предмет на меѓународни потерници за најтешки кривични дела. 23 од нив се под сомнение за сторено кривично дело, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, здружување заради непријателска дејност и недозволено држање и тргување со оружје. Останатите 7 лица се приведени заради основно сомнение, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста и здружување заради непријателска дејност. Според сознанијата кои што ги имаме досега, значи преку 30 лица се предадоа, уште 14 во униформи се наоѓаат на лице место, така што со сигурност можеме да тврдиме дека преку 40 лица биле дел од оваа терористичка група. Надлежен обвинител од основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, увидни екипи и крим техника, во текот на вчерашниот ден извршија увид во дива населба. Увидот траел до доцна попладнето, а биле прибрани докази кои ќе бидат од значајна корист за понатамошната истражна постапка. Од јавното обвинителство е издадена и наредба за обдукција на сите починати тела. Терористичката група која беше стационирана во неколку објекти во Куманово представуваше закана по безбедноста на граѓаните на Република Македонија. Истата е класичен пример за урбана терористичка формација која имаше цел да ја загрози безбедноста на институциите и да го заплаши населението, влевајќи му страв и несигурност, но на крај не успеа да постигне целта. Терористичката група која била стационирана во неколку објекти во Куманово представувала закана по безбедноста на граѓаните и на Република Македонија, велат надлежните. Според полициските информации станувало збор за една од најопасните терористички групи кои биле закана за целиот регион. Групата изминативе години била инволвирана во бројни напади, незините членови биле предмет на меѓународни потерници за најтешки кривични дела. Терористичката група е класичен пример на урбана терористичка формација со строга хиерархија, велат од полицијата. Жестокиот отпор на групата се должи и на тоа што терористите биле добро вооружени, но пресудно било користењето на оружјето. Одистанувало збор за терористи што активно учествувале во неколку оружени конфликти во изминатите децении. Премиерот на вчерашната пресконференција упати порака дека ова не е македонско-албански судир, туку судир на лица кои не и сакаат добро на државата и граѓаните, и лица кои ја чуваат државата, уставот, уставниот поредок и безбедноста на граѓаните. Нивното дејство носи штета за македонците и албанците во Македонија и регионот. Од првичните сознанија запознај сум дека значаен дел од групата се лицата кои неодамна го извршија терористичкиот напад на полицискиот објект кај Гошинце. И првичните информации укажуваат и дека дел од лицата се учесници во неколку конфликти досега. Делумно во овој регион, а делумно на Блискиот Исток, што укажува дека се лица со огромно искуство за геројско и терористичко војување и се сметаат за најопасна терористичка група на Балканот.
Според официјалните информации, групата имала силни фортификацијски позиции, неограничен ресурс на најразновидна муниција, успешно ги користеле постојните урбани градби за своја одбрана и интензитетот на престрелките дозволувал да возвраќаат на огнот долго време и со средно лимитирани борбени ресурси. Инаку терористите започнале да влегуваат во земјава на почетокот на месецов, за во средината на мај да започнат терористички напади на цивилни објекти. Граѓаните од Велес активно ги следат случувањата во Куманово. Ситуацијата и загубите кои ги претрпе нашата земја ги засегаат сите македонци. Се прашуваат што се случува во државата и зошто баш сега. Она што најмногу ги плаши е повторување на 2001-та, но и можноста во последен момент најавените странски инвестиции да не се реализираат. Дводневната акција во Куманово заврши. 8 припадници на полициските сили на Македонија ги загубија своите животи во престрелките со терористичките групи во Кумановската дива населба. Животот во Куманово полека почнува да се враќа во нормала, но сепак се уште е присутен стравот кај граѓаните од страотната акција. Граѓаните на Велес сочувствуваат со кумановчани и страотните случувања, но истравуваат истото да не се повтори и во други градови во државата. Исто така и најостро ги осудуваат терористичките напади во Куманово. Верувам во власта и во способностите нивни сето тоа и во полицијата. Но па е страшно заради тоа што од страна да нема нешто полошо. Треба со гладни глави да се размислува пред се, да се смири, смиреност и секоја решение, секоја постапка оправдана да биде. Ако има доколку виновници да се одговараат за своите дела. Лошо. Лошо што може да се мисли. Ваква ситуација, ја 2001 бев на Раче. Вака не беше. Имаше и таму, ама вака не беше. Треба да бидат засилени границите, не само таму, и од други страни може да налета нешто. Јас мислам дека ќе се среди се, мислам дека ова се работи за некои мали банди, кои што полицијата, нашата полиција, ја мислам дека ќе ги среди. Владата ќе помогне во надминувањето на хуманитарните предизвици во Куманово. На лицата чии домови беа оштетени заради акцијата на полицијата, освен правичната хуманитарна помош, ќе им биде извршена и финансиска надокнада по извршената проценка, истакна премиерот Никола Груевски во вчерашното обраќање. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг попладнево на пресконференција во седиштето на Алијансата во Брисел ја пофали македонската полиција за успешното справување со терористичкиот напад. Исто така и еврокомесарот за преговори за проширување и соседска политика Јоханес Хан побара од сите во Македонија, но и во соседството на земјата да реагираат внимателно, обединето и целно на транспарентен начин. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг попладнево на пресконференција во седиштето на Алијансата во Брисел ја пофали македонската полиција за успешното справување со терористичкиот напад. Столтенберг посочи дека Министерството за внатрешни работи на Македонија успешно се справи со предизвикот и македонската полиција докажала дека може да се справи со секаква ситуација. Првиот човек на најголемата воено-политичка организација на светот исто така рече дека НАТО ќе го следи одблиску развојот на настарите во Македонија. Исто така еврокомесарот за преговори за проширување и соседска политика Јоханес Хан побара од сите во Македонија, но и во соседството на земјата да реагираат внимателно, обединето и целно на транспарентен начин, посочувајќи дека има 3 јасни пораки за терористичкиот напад во Македонија. Истакна дека сите сме загрижени за тоа што ќе се случи преку викендот. Затоа ги повикуваме сите инволвирани страни и чинители да соработуваат во разјаснувањето на тоа што се случи, кој беше надлежен, како и тоа кој е одговорен и да се делува обединето за ова прашање. Второ, овој напад и настан не може и не треба да го одвлекува вниманието од многу сериозната внатрешно-политичка ситуација во Македонија, каде ургиравме владата и опозицијската партија да почнат да соработуваат и да ја решаваат истата.
На прашањето дали планира да ја посети Република Македонија, Хан рече дека засега тоа не му е во план, но дека во неговата работа мора да се биде флексибилен, па дека во тој поглед и тоа не е исклучено. Медицинските сестри очекуваат закон за дефинирање на нивната позиција во здравствениот систем. Од нивното здружение веќе помагаат во дефинирањето на нивната позиција во рамки на Законот за здравствената заштита, а беше проширен и ревидиран и етичкиот кодекс. Македонските медицински сестри помагаа во изготвување на разни компетенции и интервенции за дефинирањето на нивната професија со Законот за здравствена заштита. Извршена е поделба на медицинскиот персонал по формалното и неформалното образование, изготвен и кодекс на етика, кој првпат беше отпечатен во 1997 година, но сега е проширен и ревидиран, велат Сдруженијето на медицински сестри, техничари и акушерки. Кодекс на однесување во работата на медицинската сестра и многу сме горди, ги истакнуваме 4 фундаментални улоги на медицинската сестра која што ги има, а тоа е нејзината улога во превенција на болестите, промоција на здравјето, олеснување при болеста и брза рехабилитација, па чак и негување при болните кои што се на умирање. 24-часовната грижа за пациентите е приоритет број 1 во секојдневното работење на медицинските сестри, вели Лукик. Особено се внимава на специјалните интервенции во кои се вклучени медицинските сестри. Сестрите инструментарките, сестрите во анестезијата, сестрите во диализата, значи да не набројува во кардиохирургијата, во кардиологијата, сите тие специализирани задачи се многу захтевни кои што они ги прават и прават постојано континуирано образование за да може да бидат посигурни и да прават права здравствена нега на своите пациенти. Покрај Законот за здравствена заштита во кој се вклучени, Сдруженијето велат дека очекуваат и посебен закон за медицински сестри кој ќе биде поспецифичен, а каде ќе биде дефинирана и позицијата на сестрите акушерки. Општина Велес ја информира јавноста дека ќе се спроведе првото авионско третирање против комарци на ден 16.5.2015 со почеток од 5 часот до 6:30 часот. Границата на третирањето е езеро Младост, село Отовица, местност Јарбош, потечението на Вардар од север од село Башино село, низ град Велес, се до вливот на река Бабуна и село Горно Караслари. На запад границата започнува од населбата Превалец, преку населбата Керамидна кон фабриката Киро Кјучук и село Горно Оризари. Со третирањето ќе биде опфатено целото градско и приградско подрачје. Реката Вардар по целото течение на овој потек. И оваа година ќе се третира рекреативниот центар езеро Младост со непосредната околина. Се известуваат пчеларите во времето на третирање и 3-4 часа подоцна да ги затворат кошниците со пчели заради можноста од влијание на средството со кое се врши третирањето врз безбедноста на пчелните семејства. Во случај на врнежи, прскањето ќе биде одложено за наредниот ден. Делегација од 34 ученици од средните училишта од Велес, придружувани од професори и представници на локалната самоуправа, утрово заминаа во збратемениот град Шербур-Октевилј во Франција. Посетата ќе трае една недела и е во рамки на проектот Споделено наследство. Рано и сутринава, делегацијата на 34 ученици, како и професори од 4 општински средни училишта, заминаа во збратимениот град Шербур-Октевилј во Република Франција. Со ова започнува реализацијата на проектот Споделено наследство. Целта на овој проект е да се продолжи со билатералната соработка на планот на образованието и заеднички да се придонесе за развојот на свеста на младите генерации за заштитата на културното наследство и животната средина. Делегацијата ја придружуваат и представници на општината, а престојот во Франција ќе трае до 18 мај. Вкупниот буџет на проектот во оваа фаза изнесува 12.000 евра. Учениците ќе имаат заеднички училишни активности, но и можност да посетат значајни културни знаменитости во Шербур.
Во собранието оддадена почит на загинатите припадници на полицијата. Председателот Иванов од амбасадорите на САД, НАТО и Европската Унија побара деблокада на евроатлантските интеграции за стабилизација на земјата. За овој и останатите вести од Македонија во продолжение. Собранието на Република Македонија денеска не ја одржа закажаната 47 седница поради прогласениот ден на жалост во Републиката. Председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски го осуди обидот за нарушување на безбедноста, чија цел е дестабилизација на државата. Тој изрази длабоко сочувство до семејствата на загинатите, а на повредените им посака брзо заздравување и враќање кај нивните семејства и нивните работни места. Пратениците со едноминутно молчење им оддадоа почит на 8 припадници на полицијата кои загинаа во вчерашната акција во Куманово. Председателот на Собранието Трајко Велјановски ја закажа 47-та седница за утре. Председателот Иванов денеска се сретна со американскиот амбасадор во земјава Джес Бејли, евроамбасадорот Аиво Орав, шефицата на мисијата на ОПСЕ Маријане Берец, Румен Радев, шеф на канцеларијата за врски на НАТО и амбасадорот на Турција Омур Шолендил во функција на контакт амбасадор на НАТО. Иванов на состанокот ја попрал поддршката од меѓународната заедница за деблокада на евроатлантските интеграции на земјата. Различните обиди за дестабилизација на земјата ја гледа во статус кво ситуацијата во која се наоѓа Македонија во однос на евроинтеграциите. На средбата се разговарало за заклучоците од вчерашниот состанок на Советот за безбедност, актуелните случувања во Куманово и безбедносната состојба. Председателот потенцирал дека е од особена важност да се засили регионалната и меѓународната соработка во борбата против тероризмот. За да се обезбеди чувство на сигурност и безбедност на граѓаните, Иванов истакнал дека е потребна соработка од сите меѓународни фактори во земјава. Амбасадорите на САД, Франција, Италија, Обединетото кралство, Германија и Европската Унија на денешната средба со премиерот Никола Груевски изразија сочувство за трагичната смрт на припадниците на полицијата кои загинаа во настаните во Куманово и се придружија на политичките лидери и на граѓаните во осудата на насилството. Американскиот амбасадор Джес Бејли во изјавата дадена од името на сите амбасадори подвлече дека тие ја поздравуваат иницијативата на председателот на државата да се сретне со лидерите на сите политички партии и повикаа на воздржаност во врска со трагедијата изминатиот викенд, како и да се покаже смиреност во какво било групно собирање во следниве недели. Тој информира дека средбата со премиерот била договорена минатата недела, пред да се случат настаните во Куманово. Во текот на минатите денови во Скопје се појавија графити во кои граѓаните директно го упрашуваат лидерот на СДСМ Зоран Заев дали е задоволен од настанатата ситуација. Граѓаните на овој начин директно го искажуваат својот револт од сето она што се случуваше на политичката сцена во изминатите неколку месеци. Имено председателот на СДСМ Зоран Заев и подпредседателката Шекеринска во неколку наврати зборуваа за можни црни сценарија и влошување на состојбите во Македонија. Од вестите од светот извојуваме. Косово ја засили контролата на границата со Македонија. Балканот повторно е во фокус на големите сили поради гасоводот Турски тек. Председателски избори во Полска. На граничниот премин Батровци во Србија пред 2 дена бил уапсен германски државјанин, кај кого биле пронајдени 10 пакети со 1002 детонатори за експлозив, пишува српски курир. Оваа заплена е резултат на засилената контрола на полицијата на граничните премини поради можните терористички напади, како и поради ситуацијата во Македонија. Зоран Драгишик, професор на факултетот за безбедност, вели дека во овој момент е најважно да се открие за кого била наменета пратката. Детонаторите што се пронајдени во комбинација со експлозивот што ќе го активираат би можеле да направат огромна штета, велат воени експерти. Гасоводот Турски тек го врати Балканот во фокусот на големите сили.
Русија преку Газпром направи чекор напред во реализацијата на политички жешкиот проект. Сад ја притискаат Грција да се откаже од рускиот газ и да се држи до енергенсот од Азербејџан, што ќе ја намали и зависноста на Европската Унија од Москва. Резервираноста на Брисел дополнително го доведува во прашање целиот проект, кој многумина уште одсега го прогласија за нова шаховска партија на големите сили за ставање на Балканот под своја сфера на влијание. Планот е турски тек да минува под Црното море во должина од 660 километри, плюс уште 250 километри би бил копнениот дел. Вкупниот капацитет на гасоводот би изнесувала 64 милијарди кубни метри годишно, од кои 16 милијарди кубици ќе одат за Турција. Потоа би движел кон Грција, Македонија, Србија, до Унгарија и Австрија. Русите засега не отстапуваат од реализација на проектот. Првиот човек на нафтениот гигант Алексеј Милер тврди дека гасоводот ќе биде комплетиран до крајот на 2016 година. Европската Унија е резервирана околу овој проект, а Брисел смета дека истиот не е економски остварлив. Кандидатот на конзервативната опозиција Анџеј Дуда изненадувачки спротивно од предвидувањата на анкетите освои најголем број на гласови во првиот крок од неделните претседателски избори во Полска. Во вториот крок на 24 мај ќе се соочи со актуелниот претседател Бронислав Комаровски, покажаа излезните анкети објавени по затворањето на избирачките места и соопштувањето на прелиминарните резултати. Дуда е 42 годишен, подржан од главната опозицијска партија Право и правда и освоил 34,8% од гласовите, додека Комаровски, близок на владачката партија Граѓанска платформа, е на второто место со 32,2% од гласовите. Третот вкупно 11 претседателски кандидати е Павел Кукис, 51 годишниот рокер и независен кандидат, кој со освоените 20,3% од гласовите исто така представува големо изненадување. Вардарки во трилер над преварот го совладаа Динамо Волгоград. Екипата на будуќност е првак во Лигата на шампиони. Во Европското првенство на ридски патеки Игор Стефановски со хет-трик и нов рекорд на патеката во Шпанија. Вести од домашниот спорт. Женскиот ракометен клуб Вардар и оваа година повторно дојде на третото место во Европската лига на шампионки, откако вчера во Будимпешта остварија победа над Динамо Волгоград со резултат 28-26. По саботниот тежок полуфинален пораз од будуќност, црвено-црните се вратија психолошки, по и покрај тоа што беа далеко од своето најдобро издание, со простечна игра и во крајно неизвесен меч, триумфираа над рускиот дебитант во Final Four фазата. Сепак надпреварот беше решен во последните 5 минути, кога тренерот Кастратовиќ реагираше правовремено за тајм-аут, за потоа да се дојде до посакуваниот резултат. Кај Вардарки во нападот нерасположена беше Андреа Пензиќ со 9 погодоци, а за русинките со 7 се истакна Ана Кочетова. На вториот тркачки ден од Европското првенство по ридски патеки, европскиот првак Игор Стефановски дојде до третата последователна победа на патеката Субида Алфито во Шпанија. На двете денешни трки Стефановски имаше две најдобри времења, а на првата постигна рекорд од 3 минути 2 секунди и 17 стотинки. По трките во Франција и Австрија на кој беше прв, тој со хет-трик на почетокот од сезоната е на сигурен пат во одбрана на европската титула. Тимот сега има неколку слободни денови до следниот тркачки ден кој ќе се одржи во Португалија. Екипата на будуќност ја подигна европската титула, победувајќи го Ларвик во финалето на Лигата на шампионите. На финалниот меч од Мастерсот во Мадрид, Енди Марсеј го совлада Рафаел Надал. Екипата на Кливленд изремни против Чикаго Булс во серијата над превари. Лос Анџелес Клиперс надмоќно над Хјустон.
На завршниот турнир од Лигата на шампионките кој викендов се одржа во Будимпешта, екипата на будуќност сосема заслужено дојде до европската титула откако оствари победа над Ларвик со резултат 26-22. Најпрвим во саботата во полуфиналниот меч црногорките славеа над Вардар за во финалето со силна и препознатлива игра да го демолираат норвешкиот првак и со супериорна игра и константна предност да ја подигнат европската круна, која последен пат ја имаа освоен во 2012 година, а во ланското финале загубија од Гер. Шкотскиот тенисер Енди Мареј на вчерашниот финален меч на АТП тенискиот турнир во Мадрид за час и половина игра убедливо го совлада Рафаел Надал со резултат 2-0 во сетови и покрај тоа што Мареј влезе како благ аутсайдер, сепак докажа дека се наоѓа во фантастична форма, освојувајќи го земјениот турнир два пати едно по друго. Ова е втора титула за Мареј во 2015 година, 33-та во неговата кариера, а во дуелите со Надал, шпанецот води со 15-6 во победи. На синоќешниот надпревар екипата на Кливленд издрмни на 2-2 во серијата надпревари против Чикаго Булс, победувајќи го тесно со 84-86. Леброн Джеймс ги предводеше Калварис во текот на целиот меч, кој со поени на звукот на сирената донесе триумф за тимот од Охајо. Во вториот надпревар тимот на Лос Анџелес Клиперс се најде на чекор до финалето на Западот, победувајќи со 3-1 во серијата мечеви со Хјустон, совладувајќи го со 128-95. Денеска имавме променливо облачно и посвежо време со локален краткотраен дожд. Во следниве денови ќе превладува сончево време со мала до умерена облачност, а дневната температура ќе биде во позначителен пораст. Да ја погледнеме деталната временска прогноза. Ова беше се што информативната редакција на К1 ви подготви во ова издание. Благодарам на вашето внимание.